Сталя Попов. И търпео мариовците дождат. Го навредиле нешто пеја селаните и почнал да им готви одмазда. Одело време, одело, фатиле некој дождови, недели, месеци, сонце не се појавило. Та селаните му се обрнале на пеја за совет како да престана дождовите да се појави сонце. Пеја се сетел за навредата и си рекол, ах, сега ќе ве сошијам јас вас за навредата и почнал да им зборува. Ти, ама чудни селани бре, таа работа е многу лесна, само ако сакате да ме послушате. Сакаме, сакаме, Пео, како да не? Во еден глас извикале селаните. Е, ако сакате, слушајте што треба да направите. Изнесете сета слама и сено од плевните и во еден ден запалете. Ке се дигне дим до небо и ке почне да го штипе Господ за очи. Е тогаш... Е тогаш, тој ке ги растера облаците и ке го пушти сонцето да огре земјата, па се разбира ке престане и дождот. Селаните одве го дочекале овој пејов совет и уште утреден да постапиле по него. Сие изгореле сета сламичка и сенце, та зимата им изумрел сиот добиток за храна. Так им враќал пејо мило за драго на сите што го навредувале и што се играле со него, па не ги штедал дури и своите селани.